Во посета на здравствениот дом Панче Караѓозов Штип денеска беше министерот за здравство Венко Филипче. Интензитетот на работа е доста зголемен, бидејќи здравствениот дом во општина Штип е најголемиот здравствен дом во истокот, а овде се наоѓа итната медицинска помош. Пандемијата со коронавирусот исто така е во полнек, меѓутоа и бројот на лекари и медицински сестри е зголемен, кажа Филипче. Со директорката на здравствениот дом договоривме и активности за следниот период, а тоа е целосно реновирање на ходниците и тоалетите, нешто што треба да започне во периодот од после две недели. Понатаму уште едно возило за итна медицинска помош, кое што ќе стигне на крајот на месецов тука во здравствениот дом во Штип, и посебна специјална опрема која што ни е донација од една американска фондација, опрема за возилата за итна медицинска помош. Делот за имунизација, вакциналните пунктови ќе бидат делови кои што се предмет на овој дел од проектот на Светската банка, ќе се започне со целосно реновирање, не само тука, туку на територијата на цела држава на почетокот на следната година. Количината на брзи ковид тестови е доволна, со што близу 100 тестирања се прават дневно. Постои одличен систем на координација и со работата во две смени се излегува во пресрет на потребите на граѓаните, истакна Филипче. Исто така се работи на поставување на модуларната ковид болница кај клиничката болница Штип, бидејќи според Филипче Штип е приоритет. Модуларната болница, со оглед на тоа што Штип е еден од нашите градови приоритети, имајќи го предвид навистина преоптеретениот болнички капацитет, јас верувам дека може да се завршат сите работи до крајот на годинава. Согласно барањата, армијата е на располагање за распоредување на пациентите пред болниците, но се одлучува по барање на кризниот штаб, соопшти денеска Филипче.